Здравајте, јас сум Стефан од тимот Атлетикс и добредојдовте во нашето видео за како да изведете чучење или скват. Чучењето се една од најдобрите вежби за граење на целото тело. Ги таргетираат нозете, задна ножа, задник и грбот. Многу луѓе ја избегнуваат оваа вежба затоа што не знаат како правилно да ја прават. Денеска ќе ја покажеме вежбата чучење со олимписки стил, каде што ќе ставите шипката на скапулата. И многу луѓе грешат и ставаат оние што се ко гугери, се со цел за да не ги боли кичма, не звратот. За да го превентираме тоа, значи, ќе ви покажеме како прво треба да направите со сопствена тежина. Значи, правилната форма за чучење е нозете ви се широко колку што ви се рамењата, стапалата ви се 30% на косо поставени. Сакате да крекнете и да ви биде права кичмата. Не сакате да бидете вака, ова не е лошо. Значи, главата напред, хрбетот исправен и сакате само да користите колкови, тоест задник. Или еве како да направите тоа. Хоп, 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 хоп. Исто друго нешто што е многу витално е да имате добри патики, рамни патики, да не користите патики за трчање, патики за пешачење, значи боси да бидете. Е, сега ќе направиме како да се изведува чучење со шипка. Поставеноста секогаш да ви биде, сакате да ја ставите шипката на скапулата, не сакате на вратот. Од тука ја земате, одите под неа, ја поставувате цврсто со рацете, значи сакате да бидете стабилни, ја земате шипката, правите три чекори назад, од тука гледате напред, широчината ја видовте како треба да бидете поставени, дишувате, издишувате. Дишувате, издишувате. Дишувате, издишувате. Тоа што не треба да правите е вака. Или вака. Значи, да се превентира тоа, ќе правите чучеви на коцка или бокс чучеви. Од тука, сакате се спуштите и експлодирате. Спуштате, експлодирате. Пуштате, експлодирате. Значи, целта ви е да научите како да ги користите задникот и ако веќе не можете да ја правите така и имате проблеми, значи може да дадете вежби како веслање во предклон, stiff legged deadlift, значи со исправени нозе, мртво кревање и истегнување каде што сакате ова да го правите. Се со цел да ги мобилизирате коковите. Зошто треба да вежбате нозе? Значи, вежбањето нозе не е само за градење на нозе, туку и за градење на горниот дел. Ако вие сакате да градите куќа, не може да градите без цврст темел. Истото важи и со нозете. Вие можете да имате убав горен дел, но ако имате нозе као чечкалица, не ја бива таа работа, затоа треба да имате убаво балансирано тело. Значи, вежбањето чучеви е добро затоа што после тоа можете да вежбате раце или било што и да со тоа што ќе го зголемите тестостеронот, затоа што чучевите има таков ефект, да го зголемат тестостеронот. Исто така, не може да изградите убави нозе без оваа вежба, затоа што ги таргетираат сите мускули. Од листовите па се до горниот дел. Вие можете со пресец да изградите нозе, убави нозе и за силни нозе, чучевите е крајот на вежбите. И се надеваме дека ова видео ви беше доста интересно, се надеваме дека ви помогнавме како да направите чучеви. Ако имате некои прашања, слободно поставете ни ги во нашиот коментар, лајк, шер, сабскрајб на нашиот канал и се гледаме до наредниот пат. Поздрав!